Високите температури не влијаат за наводнувањето на земјоделските површини во Берово и Делчево. Вода во акумулационите езера има доволно, потврди директорот на подружница водостопанство од Берово, Зоран Аговски. Успеавме да обезбедиме да има доволна количина за водоснабдување, наводнување, значи на некој начин намалена потрошувачката за производство на електрична енергија, имајте ги предвид годиштините. Имаме доволно количини на вода. Езерото е 3,5 метра пред прелив. Ние стопанисуваме значи и на територијата на општина Делчево. Таму претежно нашите водокорисници користат вода од река Брегалница и река Желевица. Поред Аговски, Беровското езеро е на само 3,5 метри од максималната висина, поради што земјоделците наводнување вршат по неколку пати. Редовно вршиме наводнување. Еве веќе во овој период дел од нашите корисници по 3 до 4 пати имат наводнувано и ако продолжат така, значи температурите и воднина, значи ќе продолжиме да испорачуваме вода непречено за нашите водокорисници. Капацитетот на Беровско езеро е 10 милиони метри кубни вода, а од него вода очекуваат 3000 земјоделци.